gledači, dobra večer, četvrtak, 21 časopis, izbor na narodot, vanredno izdanje. Večerašnjova emisija je kvide posvetena malo poveće na istorijat, odnosno na jedna crkovna istorija, ili potočno rečeno na jedna nova knjiga koja mi je nosi gospodin Mike Pierce, profesor od Sjedinjenih Američkih Država, koji što se nalazi na poseta vo našava država. Поводот за гостувањето е неговиот, неговата нова книга. Во продолжение ќе поразговараме со него. Господине Пирс, добро вечер и добро дојдовте во студиото на телевизија Солнце. Во вашата книга потврди дека голем дел од светот гледа на западната цивилизација како на технолошки напредна, но морално, културно и обштествено како на варварски светоглед. Што мислите за ова? Зошто незападните култури ги гледаат западните култури кои се технолошки напредни, економски воено моќни, но сепак ги сметаат за варвари. Во мојата книга јас ставам неколку такви карактеристики. Например, презир кон традицијата, кон предците и кон мртвите. Презир кон религијата или пак третирајќи ја на еден многу така лесен начин. Веројатно да имаат некаква патронизирачка став кон неа. For the shallowness and the triviality of their culture. Особено дека нивната култура на, значи, на западните земји е плитка и тривијална често. For their sexual shamelessness. За нивната сексуална бесрамност. Кога тоа ќе го кажам, многу општества биле сексуално неморални, но западните ова го имаат подигнато на ниво, речиси, на морален принцип. Така што многу слабите врски во семејството и речиси се поослабени врски кон нивната група или племе, така да кажем. И често голем дел од незападните култури се уште имаат силно чувство за чест, а додека западната култура тоа речиси го има сосема изгубено. Јас не велам дека сите нешта во западот како карактеристики се неопходно лоши сами по себе. Но она што го велам е дека од надвор гледано тие на таквите незападни култури на сите им изгледаат многу лошо. Западните луѓе воопшто не сваќаат дека личат на варвари на луѓето надвор од западниот свет и култура. Она што денеска се смета за западна култура се опишува со еден збор како лицемерно. Денеса за луѓето најважно е да се биде верен на самиот себе си. А тоа најчесто значи не стремење кон некаков морален и карактерен идеал, туку единствено, искрено да се живее со нечии префирања. Она што некогаш се сметаше за морален прекршок или грев, сега едноставно нема место во дискурсот на современиот човек. Како стигнавме до овој начин на размислување? Во едно од моите поглавија се обидувам да дадам преглед на оваа историја во западниот свет. Најголем дел од традициите што се предзападни го има третирано моралниот кодекс на сличен начин. Еве ги нештата што морате да ги правите, еве ги нештата што не смеете да ги правите. И другите ќе ве сметаме, ќе ве процениме добро или лошо соодветно со вашето однесување. Сега, во раниот модерен период, многу од Западот има искусено религиозна криза, особено после реформацијата, и една од случајните нуспроизводи на тоа течение создало во некое догледно време еден морален прогрес. А тоа почнува со тоа што ја нагласува идејата
дека Бог ги гледа внатрешните ставови на нашите срца, и тој во најмала рака е загрижен за тој аспект, исто колку и она што го правам во дејство. А сега нус појавата на оваа идеја била дека многу обични луѓе, просечни луѓе, сакале да соодветствува нивната внатрешна личност со она што го гледаме надвор, значи внатрешните мотиви да бидат еднакви со надворешното действување. Ако ја искусам ова чувство, овој притисок, долгорочно го има ефектот, значи да се направат добрите дела надворешно да бидат полесно направени. Ова е идеалот што ние го нарекуваме, или раниот средовековниот свет го нарекувал интегритет. Ефектот долгорочно е подигање на моралното чувство и моралните принципи. Но, има важно но, уште повеќе идејата или принципот на лицемерие е сега се позастапен заради ваквата желба на луѓето. Точно, затоа што иако просечниот дел на однесувањето се повеќе личел дека е многу добар, надворешно изгледајќи, луѓето се повеќе чувствувале надворешен притисок да се, значи, вклопат во тоа што се значило добро однесување. И сега, ако размислиме подобро што мислиме под зборот лицемерие, нам не значи дека мојата злоба или лошотија во мене ја гледа твојата добрина и јас се претварам дека е како вашата добрина. Значи, тоа е на некој начин морално напредување, ама не е лажно. Но неодамна постмодерниот пресврт направил нешто многу полошо. Сушност значи ајде да го напуштиме претварањето дека сме добри луѓе кои со чие поведение соодветствува со мотивите. Новото значење на интегритет денес значи да си бидам верен на самиот себе. Кој и да сум си јас, што и јас да посакувам, верен сум на тоа. Значи, ако првиот пресврт бил морално напредување, вториот преврат не враќа во ситуација каде што дури и традиционалниот начин на однесување бил подобар. Затоа што лицемерот барем признава дека доброто е добро. Но постмодерниот западен човек не признава дека доброто е добро. Тој си вика, јас сум си добар чисто затоа што сум си јас. Нема врска како се однесувам со тоа дали сум јас добар или не, јас сум си јас. Што според вас содржи принципот на човекови права? И воедно, како тоа се разликува од оно што вие го нарекувате принцип на човекови права? Well, on this subject, I suppose in the modern world I am a complete heretic. Јас сум целосно кривоверец и еретик по прашање на современиот свет што јас мислам по прашањето на човекови права и одговорност. I'm glad to be so. А многу ми е драго што сум таков еретик. In recent decades, неодамна, се повеќе западниот свет зборува на еден многу неразумен начин. Зборуваат како да човечките права постојат, како да имаат свој ентитет. And of course they do not. Се разбира, такви работи не постојат. They are an 18th century word game. Тие се всушност игра на зборови од 18-тиот век. Пред просветителството во 18-тиот век, самата идеја за човекови права не постојала, ја немало. Некои обиди биле направени да се докаже спротивното, но тие обиди до 18-ти век не успеале.
It is true that some great thinkers in the distant past. Вистина е дека некои големи мислители во многу далечното минато пишувале нешта кои би можеле да се денеска со малку на мудро или паметно уредување да звучат како да станува збор за човекови права. Во суштина просечниот човек немал никаков концепт за таква за човекови права. Надвор од западот до денешен ден луѓето немаат таков концепт за човекови права. Всушност, длабокото уверување на целиот свет и пред просветителството е чувството за морална одговорност или должност. Нештата никој мене не ми ги должи само затоа што јас постојам. Туку нештата се очекуваат од мене кон другите. No one said you have a right to X, Y, or Z. Никој не рекол вие имате право за едно, друго или трето. But you must do or not do this or that. Туку најчесто се велело ти мораш да го направиш или не смееш да го направиш ова или она. Now, human rights, even though I am personally certain that they don't exist. Иако can you repeat that one? Even though I am certain human rights do not exist. Иако јас сум сигурен дека човековите права не постојат. The idea might be acceptable for designing some of our political discourses. Идејата може да биде прифатлива за да се создадат некои од нашите политички дискурси. For example, I am certain we should grant one another freedom of speech, freedom of religion. Апсолутно сигурен дека ние треба да си дозволиме едни на други слобода на говорот, слобода на религијата, вероисповеста, слободата да се тргува, да се среќаваме слободно со други луѓе и така натаму. And if someone wants to describe those as human rights, well, и ако некој сака да ги опише овие нешта што ги спомнав како човекови права, во ред, ајде, добро. Но она што сега ние го направивме на Западот е всушност да ја обезвредниме целата таа идеја. Така што реченицата која почнува јас имам право на што и да е, едноставно значи јас сакам, јас тоа го барам за себе. Here is the irony. А иронијата во сето ова е pretending to be some kind of moral claim at the very moment it is being most self-assertive. А тоа е значи моментот да кажеш дека тоа е морално барање, а всушност во себе содржи основа на само потврдување или ајде да го наречеме дури себичност. We cannot live with one another. Ние не можеме да живееме едни со други на овој начин, едноставно е невозможно. To be in society, any possible society, да се биде во општество, кое е било општество, македонско, германско, африканско, англиско, значи да се даде, значи да си дадеме простор за потребите едни на други, мислејки на другиот, а не на себе си првенствено. На пример, општеството како Македонија може да биде поделено во бескрајни фракции. И јас мислам на повеќе од оние две што вие веројатно ги претпоставувате веднаш. Ако особено се базира на тоа само потврда и барање само за себе некакви права. Единствената основа за мир е вистинска дарежливост од секоја страна кон другата. Другиот проблем е следен. Human rights leads to the politicization of all problems. Човековите права водат кон политизација на сите проблеми во човечкото општество. If I believe in this doctrine, ако јас верувам во оваа доктрина на човекови права, and I see a poor child, и видам сиромашно дете, I immediately say, јас веднаш велам, this child has a right, ова дете има право на не знам што, and start some political campaign, и ќе почнам веднаш политичка кампања, rather than putting my hand, наместо да си ја ставам раката во џеб. After a few decades of that, после неколку декади вакво размислување, you have a situation like in Britain where I'm from. Имате ситуација како што е Британија, од каде што јас доаѓам родом, where everyone is constantly accused, каде што секој секого го обвинува за дадена состојба. And government gets bigger and bigger. И затоа владата мора да стане се поголема и поголема, бидејќи сите проблеми треба да бидат под надзор на државата. With a consequent reduction so, последователната редукција или смалување на човековите слободи всушност. Културите што се имаат приклучено кон западниот предносен систем, не губаат посебен пиетет кон
предците кон самотоминато и воопшто традицијата. Едно од прашањата што ги одработувавте во Климата се однесува на односот кон мртвите во западниот свет. Како тоа се разликува од другите непозападени култури? Сите традиционални општества ја почитуваат минатото. Обично не е вистинската минато, обично е митологизирана верзија на таквото минато. И тие тоа го прават за да си дадат насока како да действуваме денеска во овој свет. Но постојаното навраќање на минатото може да биде ограничувачко. Because the world is in fact constantly changing. Бидејќи светот постојано се менува. And again, if we look back at Western history, сега, ако погледнеме во западната историја, we can see that from ние ќе видиме дека the time of the 16th од времето на 16-тиот и 17-тиот век па наваму, Westerners started to become more ambivalent. Западните луѓе стануваат се поамбивалентни, се понеасни по прашање на ова што го зборуваме сега. And in the 18th century, во 18-тиот век пак, the idea of progress. Идејата за прогрес е родена. А тоа е дека треба да само свесно да ја оставиме минатото зад нас. Да го направиме светот понов, нов свет. This has made all kinds of advances possible. И сега ова ја овозможило многу напредоци, тоа е вистина. Но исто време довело до чувство да бидеме без корени. Некаде на почетокот на 20-тиот век, неверојатно успешен, добар, длабок писател Ц.С. Луис направил една многу интересна обзервација. Вели традиционалните луѓе saw their own lives as being on a line, a timeline going from the past through their own time and on into the future. Своите животи како на една линија која почнува од некаде минатото, поминува низ нив и траекторијата оди во иднината. Луис рекол за жал, а тој мислел тогаш тоа го пишува во 40-те години на 20-тиот век. Немаме веќе јасна идеја за минатото, сметаме дека е релевантно, дури глупаво за тоа да размислуваме. А идеологиите на 20-тиот век биле создавање на некаква славна, огромна, голема иднина. Социализмот или расно чисти држави. А за да се постигне тоа, тие имале оправдувале страшни злосторства. Да кажеме, ние денеска не ни веруваме повеќе во социализам и фашизам. Но исто така не веруваме ни во минатото. Се што имаме е сегашниот момент. Западните луѓе се изгубени, немаат никаква насока, ниде пак смисла за нивните животи. На некој начин мораме да го повторно откриеме патот, за да повторно обновиме таа предмодерна визија на кај се наоѓаме во животот и каква смисла тоа има. Кога незападните луѓе го гледаат западот, над нив веднаш тоа им паѓа во очи и јасно им е на што стоиме. Тие го сакаат тоа ниво на просперитет. Но не ги сакаат безмислените животи што ги живее западниот свет. Ме интересира тоа како е можно народот се уште да не ја сваќа теоријата која што вие ја говорите. Иако таа е се повеќе очигледна. Ова е тешко прашање да се одговори, но многу добро прашање. Најдобриот обид да одговорам е следниот. Сите човечки суштества, каде тие да живеат, тие мислат дека условите во кои што тие пораснале, тие се нормални услови. И тие судат се што знаат со попрашање на тој круг во кој што тие се наоѓаат. Од таму ги мерат нештата.
Да го разбереме следно, е да помислиме на ужасната ситуација на едно мало дете, кое е порастало во една семејство кое што цело време е злоставувано. Најужасната нешто е дека децата растат со сознанието дека тоа за нив е нормално. Ајде да помислиме на некоја по-нормална ситуација. Да кажеме, еден цела група на луѓе растат, ајде, во Македонија. Ние ќе мислиме, тоа е нормална работа за нас. Ајде да мислиме за друга ситуација. Западните луѓе биле богати толку долго, така што слободите што тие си ги дозволуваат заради нивното богатство, сметаат дека тоа е нормална човечка состојба на постоење. Но дури некој во една умерено, да ја наречеме, посиромашна земја како Македонија, веднаш гледа дека ова е бесмислена работа, тоа не е точно. Ако се наоѓаш во многу, многу сиромашна земја, уште повеќе си свесен дека тоа е бесмислено. Она што јас го имам особено откриено на факултетот или колежот кој што предавам во Соединените Американски Држави, дека најголемиот дел од младите студенти се тотално шокирани од она што јас го кажувам во книгата. Во најголемиот дел од моите класови секогаш има барем по еден, можеби двајца од студентите кои на пример пораснале во Казахстан, Камбоџа, Нигерија. И тоа е младото момче или девојче кој вика, се разбира, нормално дека е така. Ние судиме се преку нашите ограничени искуства. А јас ако можам да донесам нешто во дискусот на ова расправа, како историчар, јас би можел да го донесам искуството на луѓето во минатото, но исто така и луѓето што се надвор од Западот. Како на што вие го нарекувате, безлични држави придонесува кон гнилот и лутината на не позападениот, ако може така слободно да се каже, свет и по незападената култура. Значи, по принцип, концептот на безличност, јас мислам, за формални системи на власт, на ниво на власт, влада, но и на многу, да кажеме, по-ниски нивоа, како што, например, е основно училиште. Во западните системи, ние земаме здраво за готово дека кој било што има каква било формална власт или авторитет, нема лична власт или авторитет по тоа прашање. Да, можам јас да ги натарам моите студенти да се однесуваат пристојно на час. Да, можам јас да решам дали некој ќе добие петка или двојка. Но тоа го правам соодветно со многу стриктни правила како тоа се прави. И ако кој било се сомнева, дури од еден мој студент или пак од мојот надлежен директор, јас ќе видам во голема неволја. Јас мислам дека до определена точка ова е всушност позитивно нешто, придобивка. Но мораме да сватиме дека овој начин на размислување оди против она што ние го нарекуваме вообичаено, обично човечко искуство. Западните начини на размислување всушност ги загрозуваат оние принципи во незападните сиромашни држави каде што животот зависи од врските со други луѓе и на тој начин станува извесен. Многу луѓе што ќе гледаат оваа програма, ако се вработени, нивниот стан,
знаат дека некој им помогнал да стигнат до него. How would it be if those securities getting things done? Тоа се случи ако тие безбедносни системи што ние ги имаме како општество најднаш ни се одземат. And you have to rely only upon impersonal systems. И морате да се подпрете само на безлични системи. Most people would feel very threatened. Најголемиот дел од луѓето во вакви општества како нашето се чувствуваат многу загрозено најднаш. And if we look back into the past, а ако па гледаме назад во минатото, we see that Westerners themselves at the time of the Industrial Revolution, гледаме дека западниот свет во времето на индустријската револуција, they felt this tension acutely. Ја чувствувале оваа напнатост многу нагласено. They were moving away from villages into large towns. Се селеле, мигрирале од села, кај што знаеле секого, во градови кај што никого не познавале, биле анонимни. Working in big workplaces like factories where they depended 100% on wages. И работеле во огромни фабрики каде што зависеле 100% на само од платата што ја добивале. Rather than say on crops they could grow in the backyard. Да кажеме од жетвата што можеле да добијат или пак од да кажеме кокошките што им биле во дворот. They lived absolutely by the clock. Значи живееле стриктно определено според часовникот колку време работат. They felt like impersonal cogs in a giant. И се чувствувале како безлични запчаници во некаква огромна машина што не ја разбираат. But of course, once they have lived this way for many generations. Но еднаш кога една таква систем живее со генерации, to them it is normal. За нив ова станува нормално. We make jokes about how punctual Germans are. Кога ќе се смеете или ќе правите смешки зошто како германците се толку точни за време на пример? But actually, when I come to the Balkans, I say you must think of all Westerners as Germans. И јас велам кога дојдеш на во земја како што е Македонија на Балканот, се смеам и велам на за сите западни луѓе треба да размислувате како за германци по прашање на времето. Now, where authority, if we're talking about in politics or the workplace. Значи, ако зборуваме за властите на работното место, училиштата, владата. Where it is impersonal. Значи, кога зборуваме за таква безличност, there is no way that you can have a quiet word with someone to plead your case. Нема шанси да имате, значи, со некој така во четири очи да го прашате, да му кажете, знаеш што, разбери ја мојата ситуација. Everything has to be done by rules. Се мора да се спроведе според некакви определени закони. And for people who haven't been brought up this way, но за луѓето кои немаат растено во таков контекст, ова е едноставно неиздржливо. Затоа е тоа така. Во насловото на поглавието за мислени заедници пишувате за чувството на припадност, идентитет, религија и нација. Овие теми се особено блиски за македонскиот контекст. На кој начин ова е релевантно за македонските граѓани и нивната специфична состојба по прашање на нивната државност и идентитет? Предмодерните луѓе не се гледале себе си како да припаѓаат на некаква класа или пар, освен во многу ограничена форма, не се чувствувале дека припаѓаат на некаква нација. They used the term nation, but they meant something much closer to what we mean by tribe. Тие користеле таа терминологија, но оно што за нив значело тогаш е оно што за нас денеска би означувало определено племе. Се до неодамна, луѓето се дефинирале себе си според нивното семејство и местото каде што живеа. Во се уште, ова може да се види во македонското прашање, чив си, чија си? Така, често прашуваме млади луѓе, деца. If we think about what this action means, ако седнеме и размислиме што ова прашање чиф и чи или чија си значи, it means who do you belong to. Всушност значи кому му припаѓаш. In terms of large groups, во по прашање на поголеми групи, people identify themselves mostly by religion. Луѓето тогаш се идентификувале, значи најчесто преку религијата и тоа опфаќало огромни, значи групи на луѓе. So the ancestors of people in Macedonia, така што предците на луѓето во Македонија, called themselves Christians or Muslims or Jews. Се нарекувале себе си христијани, евреи или пак муслимани. They did not call themselves Macedonians or Albanians. Не се нарекувале првенствено себе си македонци или албанци. And on the rare occasions when многу ретко кога ги користеле овие изрази македонец албанец, they mostly meant something најчесто мислеле на нешто поразлично од она што ние денеска го мислиме под таквите термини. Now, I realize this is a very uncomfortable and sensitive point. Сум
свесен дека ова е многу, може да биде и многу непријатен, многу чувствителен, чувствителна поента што е право. Но сакам да нагласам дека националниот идентитет, а општо земено, станува актуелен и важен од неодамна всушност. Особено тука на Балкан. Значи, кога станува збор за македонското идентитет и националност, државност, се разбира тука наидуваме значи на една проблематична ситуација. Macedonian Slavs mean something Slavic and probably orthodox in religion. Значи, македонски македонци и славјани веројатно можеби значи некои кои доаѓаат од словенско позадина и веројатно православие. Albanians don't like that way of defining things at all. Албанците воопшто не сака така Македонија исклучиво да се идентификува. Бугарите сака да каже дека православните словени се навистина бугари. И рано во 20-тиот век србите сакале да кажат дека тие се само јужни срби. The Greeks say the name Greece has been stolen. Името Македонија украдено. Because ancient Macedonia затоа што античка Македонија наводно била грчко говорна. All of them have a point. Сите од нив прават една поента. All of them are talking nonsense. Но добар дел од нив не знаат што зборат. Because the real past бидејќи вистинската вистинското минато не може да се притисне во категориите на денешницата, на сегашноста. Да се обидеш да изфорсираш една од овие дефиниции може да води само кон една ужаснувачка војна. И на идеален начин ја илустрира поентата што ја направив пред малку, например, за човековите права. Rights. Ако ние цело време само потврдувањето и некакви си права цело време ги бараме, the basis of the state, и тоа е основата на државата, we will fight. Ние ќе се бориме и ќе веќе имаме насилство. If we make generosity and our obligations to one another, ако дарежливоста и обврските едни кон други го направиме основа на општеството, then we have a chance. Тогаш имаме шанса. И нашите предци успеале така да се справат со ова прашање, зар не можеме и ние? Не сакам да нагласам тук дека принципот на демократија по овие прашања не може да ни помогне. Зашто, како што сите знаеме, вистина, да се дефинира. Значи, оно што е нешто конститутивно е всушност да се дефинираат резултатите на нешто. Ако сегашната граница на Македонија е таа конститутивност, така тогаш малцинствата мораат едноставно да трпат и да молчат, демократијата тоа го налага. Но токму тие граници се ставени под знак прашални. Ако не сакаме војна, ако не сакаме такви тешки конфликти, а дарежливоста е единствениот извор кој може да ни помогне тука. Ако ова е премногу болно, ајде ние да земеме еден британски пример. Во Северна Ирска, многу, многу години, значи свесни сме имаше огромни проблеми. Најголемиот дел од луѓето таму, околу 60%, сака Северна Ирска да биде дел од Британија. About 40% wanted to be part of the United Ireland. 40% се обидувале и сакале таа да биде дел од Обединетата Ирска. The question raised by those who wanted to unite with the rest of Ireland was. Прашањето кое го подигале оние што сакале да се обединат со целата Ирска. We know that we are a minority here. Тие знаеле, ви цело време верале, знаете, ние знаеме дека сме малцинство тука во Северна Ирска. But the borders have been made back in the 1920s. Но границите се направени во 1920 година. Precisely so that we are a minority.
Точно за да не направи да бидеме малцинство. Ние го поставуваме прашањето на легитимност на оваа граница. Се разбира, ниту вие тука, ниту гледачите македонци имаат каква да е потреба од мене да ви држам лекции по историја. Вие знаете многу подобро од мене дека границите тука, на Балканот, биле цртани и прецртувани многу често и многу пати во последните стотина години. Западниот свет го обишувате како подетина култура. Кои се главните карактеристики на таквата култура? Западот е инфантилна култура, подетине. Како што станува се по-просперитетно, успешно обштество, значи, се разбира тоа како последица на седо тоа, може да си дозволи да остави повеќе простор за оно што ние го нарекуваме луксузите на животот. Но особено оно што го нарекуваме ние популярна забава. And as Westerners don't have to worry so much about the government will be, how the economy will go. Токму затоа што западните луѓе воопшто не мора толку интензивно да размислуваат кој ќе биде владата и така натаму, токму заради тоа што не можат да размислуваат, затоа што не можат да размислуваат за sorry, I have to begin from, start from beginning, yeah. И како што западните луѓе не морале да се грижат за своите економски ситуации, знаеле дека ќе јадат, ќе бидат облечени. Значи, јавниот дискурс веќе не е толку доминиран од политички проблеми, грижи, секуларизирани, воопшто не се доминирани повеќе од црквата или воопшто религијата, и наеднаш тие се доминирани од она што нарекуваме масовен начин на забавување на луѓето. Речи си сите, вклучувајќи ги и попаметните студенти што јас ги учам, речи си не знаат ништо за светот, освен од она што го имаат соберено од она што го нарекуваме популярна култура и популярна забава. А тие дошле до тој, значи, до такво ниво да мислат дека таквиот свет е стварноста, што во реалност нема никаква врска со таа стварност. Имаат изгубено она допир со стварноста за која што останатиот дел од светот мора да живее, се уште се соочува со него. Така што нивните грижи или на што се фокусираат стануваат речиси подетинети, детски работи прават. Така што за незападниот свет, кога гледаат однадвор и гледаат што западниот свет прави и со што се занимава, од една страна, незападниот свет станува љубоморен и си вика, јас би сакал да бидам така успешен. Но од друга страна, ние всушност нив ги презираме токму за тоа што се подетинети. Нивната обсесија се најтривиалните нешта на светот. Ви благодарам на вашето гостување. Почитувани гледачи, тоа беше се во ова издание, а вие не забравајте, вечерва продолжуваат настаните, односно почнува светското првенство во фудбал во 22 часот. И ова е дефинитивно најверојатно последното издание на емисијата Избор на народот оваа сезона. Се разбира, ние сме тука за вас доколку има интересни теми. Повторно ќе се обидеме да направиме вакви во други издания. Ви благодариме на вниманието.